Александар Трети Македонски е роден во Пела на 21 јули 356 година од старата ера. Филип едновремено добил три вести. Најпрвин дека Парменион во голем број ги надбил илирите. Потоа дека неговиот коњ победил на Олимписките игри. И најпосле дека му се родил син. Ова него многу го израдувало. А неговата радост ја потхраниле и гатачите, кои рекле дека ова дете, родено на ден одбележан со три победи, никој нема да може да го надбие. Добро, може да почнеме со проба, така. Океј. Во 343 година од старата ера, Филип Втори го повикал во Пела философот Аристотел од Стагира, чиј татко како дворски лекар бил во служба кај Аминта, за да го подучува и воспитува 13-годишниот Александар. Аристотел ја прифатил понудата и се до 340 година од старата ера, во нимфаионот близу Миеца, далеку од дворските интриги, го подучувал момчето на етика, философија и политика. Освен Александар, философот ги воспитувал и неговите врсници, кралските деца. Значи, прво ја работиме сцената со Филип и со Александар. Во 340 година од старата ера, способностите на 16-годишниот Александар јасно излегле на виделина. Додека војувал против бизантијците, Филип му го доверил на Александар управувањето со Македонија и чувањето на кралскиот печат. Иако во тоа време немал повеќе од 16 години, момчето успеало да ги совлада одметнатите мајди, да им го заземе градот, да ги истера сите барбари и да основа нов град со мешано население, што го нарекол Александропол. 4 години подоцна, во јули 336 година од старата ера, Александар се нашол во незавидна состојба. Имено, веста за убиството на Филип им причинила голема радост не само на хелените, туку и на сите племиња што се надевале дека сега ќе можат да ја отфрлат македонската власт. Токму поради тоа, времето од устоличувањето на македонскиот престол, па се до почетокот на големиот поход кон исток, Александар Трети Македонски го минал, средувајќи ги односите со покорените племиња и со соседите на Балканот. Првиот чекор го презел веќе есента 336 година од старата ера, кога официјално го обновил заедничкиот мир, склучен претходната година меѓу Филип Втори и хелените. Хеленските претставници без двоумење го признале Александар Трети за нов хегемон на договорот. Следната, 335 година, ја минал во војување. Тргнал во поход против тракијците на исток, против трибалите на север и североисток, како и против гетите северно од реката Истар, денешен Дунав. Со војската ненадејно се пробил се до реката, па во еден голем бој го совладал Сирмос, кралот на трибалите, и им ставил крај на барбарските придвижувања. Откако ги разбил трибалите, го минал Дунав и ги разбил и гетите кои итале во помош на своите соседи. Со тоа Александар станал првиот војсководец од античката Европа, кој минал на другиот брег на реката Дунав. Вестите за потфатите на Александар тешко стасувале до хелените, за кои и кај кои во меѓувреме почнале да се шират различни измислици и озборувања. А откако бил пуштен глас дека Александар загинал во битката против трибалите, Теба, поттикната од Атина и помогната со персиското злато, се побунила. На Александар му требале само 13 дена да стаса во Бојотија. И откако тебанците одбиле да му ги предадат водачите на бунтот, Александар го зазел градот, а решението за неговата судбина му го отстапил на Синедрионот, воспоставен со заеднички мир. Сосема вообичаено, хелените ни во овој случај не можеле да ги надминат старите кавги, па донеле страотна одлука. Теба да се разурне, а нејзините жители да се продадат во ропство. По барање на Александар, единствено биле зачувани тебанските храмови, како и куќата на поетот Пиндар. Иако зад бунтот на Теба стоела Атина, сепак Александар со неа постапил многу благо. Зимата 335-та или 4-та година од старата ера, биле направени подготовките за походот на исток. Александар го почнал походот пролета 334-та година, откако Парменион бил вратен од Мала Азија. Значи, вака, античките извори ни даваат податоци за ова, значи, колкава војска му оставил на Антипатар во Македонија и колкава војска земал со него. Значи, половина од војската, тоест 12.000 пешаци, 1500 коњаници хетајри, значи благородниците, му ги оставил на Антипатар во Македонија, а половина од војската ја земал со него на поход. Освен тоа, значи, тој имал и одреди од покорените држави, значи, имало Тракици, Илири, Хелени, кои што исто дале голем дел на војска, отприлика околу 7000 хоплити, 8000 стрелци и 5000 платеници, значи. За се на се, оваа бројка, значи, се проценува дека Александар тргнал со отприлика 40.000 војници на поход. И главни, и покрај оној голем дел на одреди од други држави, од покорените народи, сепак, значи, војската на Александар била претежно, значи, главината составувале од македонски војници. Е, сега, за хелените во војската, значи, нивното учествување се толкува како доброволно, а додека војната се прикажува како заедничка, што е тоа малце грешка. Дека не е така, значи, се гледа од фактот дека хелените во четирите големи битки против Персија не учествуваат и дека хеленските одреди се даени како заложници на македонскиот крал, за да се осигура, како некоја гаранција дека нема да прават проблеми на Балканот. А додека муабетот со тесалската коњаница, значи, е многу друг, пошто они више се под протекторат на Македонија уште од времето на Архелај и они се принудени да даваат коњаница. Откако тргнал од Пела, минувајќи низ Амфипол, Абдера и Маронеа, Александар го минал и Хелеспонт кај градот Сестос. Кај Абидос, со фрлање копје од коработ, Александар и символично го означил почетокот на походот. По овие обреди, заедно со своите војсководци, пристигнал во Троја. Таму принел жртви во храмот на Атена и го заменил своето оружје со штитот што, според легендата, му припаѓал на јунакот Ахилеј, а на неговиот гроб положил венец и приредил игри во негова чест. Во текот на првата фаза од походот, Александар го освоил западното крајбрежје на Мала Азија, Ликија, Киликија и Памфилија, се до Киликиските планини, односно цела Предна Азија. Македонската војска главно не наидувала на отпор. Исклучок биле само градовите Халикарнас и Милет, заземени есента, како и градот Аспенд. По заземањето на Аспенд била основана сатрапијата Ликија Памфилија, за чиј управник бил поставен Неарх. Со Фригија пак управувал Антигон Едноокиот. Пролетта 334-та година од старата ера, целокупната македонска војска се собрала во фригискиот град Гордион. Таму Александар го разврзал, тоест расекол Гордиевиот јазол. Јазолот на јаремот од воловската кола, со која според легендата митскиот крал Мида пристигнал во Фригија. Ова било уште еден поволен предзнак, бидејќи се верувало дека оној што ќе го разврзе јазолот, ќе завладее со сиот свет. Летото 334-та година од старата ера, Александар ја распуштил морнарицата, која и онака била помалу бројна од персиската, и згора на тоа главно составена од хеленски кораби, во чии посади немал доверба. Како одговор на ова, следната пролет персиската морнарица минала во противнапад и ги зазела островите Хиос и Лезбос. За среќа на Александар, заповедникот на флотата Мемнон од Родос умрел истото лето. Во текот на оваа фаза од походот, војската на Александар се судрила со персиската само во две големи битки. Првата се биела во јуни 334-та година од старата ера, на брегот на реката Граник во Пропонтида, денешно Мраморно море, а втората во ноември 333-та година од старата ера, кај Исос во Киликија, на излезот од Мала Азија. И во двете битки, македонците извојувале блескави победи. А тактиката на Александар, дури и по два и пол милениуми, сѐ уште се изучува како пример како треба да се добие битка. Во битката кај Исос, Александар за прв пат се судрил со Даре. Персискиот крал побегнал од бојното поле, заборавајќи си ги мајката, сопругата, ќерката и синот, кои биле заробени од Александар. По оваа битка, Александар тргнал во потера по Даре, а Перменион, кој бил пратен во Дамаск, ги запленил големите богатства на персискиот крал. Добро, тоа го вика историјата. Ајде сега да видиме дијалогот. По овој пораз, Дареј на два пати му испраќал писма на Александар, во кои му нудел разни отстапки, вклучувајќи ја и целата земја западно од Еуфрат, само за да склучат мир. Тогаш се случил и познатиот дијалог на Александар и Парменион. Имено, кога Александар им ја соопштил содржината на второто писмо на соработниците, Парменион рекол: Да бев Александар, би прифатил. И јас, жи ми Бога, да бев Парменион. Потоа му пишал на Дареј дека ако реши да дојде кај него, не ќе му биде ускратена никаква љубезност, но ако не дојде, Александар веднаш ќе појде против него. Александар ги одбил предлозите на Дареј, зашто знаел дека порано или подоцна персиците ќе се обидат да ги вратат изгубените територии. Сепак, главна причина за одбивање на предлозите било тоа што сѐ уште не било решено главното прашање поради кое започнала војната, хегемонијата во источното Средоземје. Во втората фаза од походот, македонската војска дејствувала по сиропалестинското крајбрежје и еден по еден ги заземала градовите без отпор. Единствено Тир пружил отпор. Александар го опсадувал цели 7 месеци, од крајот на 333-та година од старата ера до август 332-та година. Потоа 2 месеци ја опсадувал и Газа, која по заземањето била претворена во македонска тврдина. Веднаш потоа и кипарските кралеви поитале да му го предадат островот. Бидејќи нивните флоти преминале на страната на Александар, конечно била исклучена можноста македонската војска да биде блокирана од море. Додека Александар војувал во Фоиникија, возобновената персиска војска ги нападнала Пафлагонија и Кападокија. Но Антигон Едноокиот успеал да го одбие нападот. Во исто време, македонската морнарица ги преосвоила Хиос и Лезбос, заземени од персиците во 333-та година од старата ера. Иако сѐ уште имал можност Дареј да собере голема војска, Александар сепак решил да си ја обезбеди заднината. Па наместо да отиде кон внатрешноста на Персија, тој се упатил кон Египет. Египјаните, кои во ова време биле под персиска власт, го пречекале без отпор, а Александар жртвувал во храмот на египетскиот бог Птах во Мемфис. Во Египет се случиле две значајни нешта: посетата на светилиштето на богот Амон во оазата Сива и втемелувањето на првата Александрија. Зошто Александар презел толку опасно патување за да посети едно од светилиштата на богот Амон, и тоа токму во пустина? Наспроти бројните романтични толкувања, причината е многу поприземна и едноставна: постигнување договор со египетското свештенство. Имено добро е позната улогата на свештенството во египетската теократска монархија. Освен религиски, свештениците имале и разни административни задолженија, а на моменти нивната моќ била толку голема што фараоните се обидувале да ја отфрлат. Во согласност со овој договор, Александар не ја укинал внатрешната автономија на земјата, ниту пак сменил што и да е во административниот апарат. А за возврат бил прогласен за фараон на Египет и за отелотворен син на богот Ра. Уште оттогаш почнале да се шират приказни дека на Александар божем му било кажано дека бил зачнат од богот Амон. Треба да се подвлече дека тој никогаш себе си не се нарекувал син на Амон, односно син на Зевс. Тоа го правеле само ласкателите и подлизурковците, но и не ги порекнувал таквите приказни, зашто тоа му го олеснувало остварувањето на неговите цели и биле во согласност со традицијата на Истокот. Александар настојувал да биде прифатен како фараон и од домашното население, па затоа покажувал почит кон египетската религија и обичаите, а му принел жртви дури и на светиот бик Апис. Дека во тоа успеал, доказ е храмот во Луксор, посветен на фараонот Александар. Со ова, податокот дека Александар бил крунисан во светилиштето на богот Птах во Мемфис станува веродостоен. На 7 април 331 година од старата ера, на местото на египетската рибарска населба Ракотис, бил основан градот Александрија. Според македонскиот обичај, Александар со јачменово брашно лично го означил тлоцртот на градот. Основањето на првата Александрија имало далекусежни последици не само за Египет, туку за целото Средоземје. Оваа Александрија е градот што ќе ги засени сите стари градови, не само во Египет, туку и во Азија. Таа набргу ги надминала сите други градови и станала главен трговски и особено културен центар во античкиот свет. Есента, на 1 октомври 331 година од старата ера, Александар се судрил со војската на Дареј кај местото Гавгамела, североисточно од некогашната асирска престолнина Нинива. Дареј повторно побегнал од бојното поле и се засолнил во Екбатана, старата престолнина на Медија, која персиските кралеви ја користеле како летна резиденција. Потерата по него била неуспешна. На 100 километри од бојното поле, Александар ги нашол само борната кола и оружјето на Дареј. Во меѓувреме, радосни вести пристигнале и од Европа. Спартанскиот басилеј Агис Трети, кој заедно со сојузниците дигнал бунт на Пелопонес, бил поразен и загинал во битката против Антипатар кај Мегалопол. По задушувањето на оваа побуна на хелените, која била и единствена до крајот на неговото владеење, Александар си обезбедил сигурна заднина и продолжил кон исток. Ги отпуштил сите хеленски одреди и на тој начин завршило залажувањето дека се води некоја си ослободителна и одмаздничка хеленска војна. Сексуални односи помеѓу исти пол во античка Македонија немало. Се спомнува во неколку извори, но тие извори не се аргументирани и не се потврдени. Ваквиот обичај помеѓу сексуални односи помеѓу исти пол има кај хелените. Најраспространет начин на сексуални односи помеѓу исти пол кај античките хелени е педерастијата. Тоа е кога возрасен човек ќе биде со младо момче, адолесцент, и ќе го образува и ќе го едуцира во хеленски начин на живот. Корените на педерастијата во античка Грција произлегуваат од племенското минато, каде што тие племенски мината се организирани во според старосна група. Кога ќе дојде време момчето да премине во другата фаза, тоа значи да стане маж, тој ја напушта племенската организација, оди во друштво со постар човек кој ќе го едуцира по хеленски начин на живот. Старосната група била од 12 години, било забрането да се сака дете под 12 години, но во изворите нема некои си норми или казни за практикувањето на ваквата пракса. Хелените се првите кои што зборуваат за педерастијата како социјална и образовна институција. Научниците потврдуваат дека педерастијата или хомосексуалноста се застапени само кај аристократијата и не се, а обичниот демос или обичниот граѓанин не ги практикува. Напредувањето на Александар кон Персепол било потешко. Преминот меѓу Персија и Сусијана, така наречената Персиска врата, бил бранет од војсководецот Ариобарзан со остатокот на војската од бојот кај Гавгамела. Пред самиот премин имало и една клисура која ја држело воинственото племе Укси. Сепак, во јануари 330 година од старата ера, Александар влегува во Персепол, симболот и престолнината на персиската власт, каде што запленил огромно кралско богатство. Во април 330 година од старата ера, бил запален кралскиот дворец во Персепол, случка што се толкува различно. Според некои антички автори, чинот бил направен во афект, под влијание на атинската хетера Таида. Според други, ова било сторено како одмазда за персиските злодела во Хелада. Ако се земе предвид дека на одлуките и на постапките на Александар не можеле да влијаат ниту најблиските соработници, та дури ни Парменион, јасно е дека приказната за чин направен во афект е сосема неверојатна. Верзијата пак дека станувало збор за одмазда за персиските злодела во Хелада е македонска пропаганда. Всушност, станувало збор за свесен чин, со кој Александар сакал да го скрши тврдиот политички отпор на персиските благородници, кои дотогаш не му се приклучиле. Со овој промислен чин биле постигнати две политички цели: кршење на отпорот на владеачкиот персиски слој, а со пропагандата кон хелените, наводната одмазда за грчко-персиските војни, и неутрализирање на нивниот прикриен отпор кон македонската власт. Потоа, Александар продолжил да го гони Дареј. Во потерата по него, за само 11 дена, Александар минал повеќе од 600 километри, пошто го нашол мртвиот Дареј во близина на Хекатомпил. Тој бил предаден од соработниците и убиен од својот војсководец Бес. Откако го погребал достојно довчерашниот непријател и според персискиот обичај го казнил неговиот убиец, Александар најпосле можел легитимно да се прогласи и за крал на Азија. Од овој миг, наредбите што се однесувале на Азија биле запечатувани со прстенот печатник на Дареј. Стариот македонски прстен печатник сега се користел само за наредбите за европскиот дел од империјата. Од летото 330-та се до пролетта 327 година од старата ера, Александар војувал во источноиранските сатрапии Аријана, Дрангијана, Согдијана, Арахосија и Бактрија. Станува збор за најтешката фаза од походот, зашто овие подрачја не биле урбанизирани и имале сурова клима. Згора на се, Персиците сѐ уште давале отпор. Тие најпрвин биле водени од Бес, а потоа од Спитамен, кој најпосле бил убиен од саките и масагетите. За да ја осигура својата власт, но и за да има контрола над важните патишта, Александар формирал и оснимал бројни воени колонии каде што ги населувал хеленските платеници. Но тој исто така оснимал и големи градови, како што биле четирите Александрии. Во текот на овие тешки години се случиле неколку немили настани. Најпрвин, есента 330 година од старата ера, заговорот во Фрада, можеби во корист на Александар од Лингастида. Наводно, со целата работа бил запознаен Филота, кој сепак не преземал ништо, та затоа бил осуден од Македонското собрание и убиен како и Александар од Лингастида. Има мислења дека Филота бил обвинет за заговор со цел да се отстрани, зашто бил гласноговорник на патријархалните македонски благородници, кои не ја разбирале политиката на Александар и се противеле не само на воведувањето на персиски обичаи, туку уште повеќе на изедначувањето на Македонците со барбарите. Откако бил убиен Филота, државничките околности налагале да биде отстранет и неговиот татко, стариот и почитуваниот Парменион. Ова било единствено убиство од политички причини за време на целото владеење на Александар. Од трите сина што ги имал Парменион, доживеал да ја види смртта на двајца, а бил убиен заедно со третиот. Во 328 година од старата ера, на една гозба во Мараканда се случил вториот немил настан. Несаканото убиство на Клеитос, другар од детството на Александар. Некои ласкавци почнале да го споредуваат Александар со Херакле и со Диоскурите, при што некои соработници на Александар отворено го искажале нивното несогласување со неговата политика. Клеитос и понатаму не попуштал и, како што е запишано, го повикувал Александар пред сите да каже што има, а ако не сака, нека не повикува повеќе на гозба луѓе што зборуваат отворено, туку нека оди да живее меѓу барбари и робови кои ќе се извиваат до земја пред неговиот персиски појас и снежно-белата наметка. Клеитос, кој во бојот кај Граник му го спасил животот, меѓу другото му префрлил на Александар и за прифаќањето на некои персиски обичаи. Во препирката, разгневениот Александар го убил својот другар, пошто веднаш се освестил и три дена горко се каел. Пролетта 327-та од старата ера, по освојувањето на една тешко достапна карпа, Александар ги заробил жените и ќерките на Оксиарт, великодостојник од Согдијана. Едната од нив, Роксана, подоцна Александар ќе ја земе за жена, што исто така не било одобрено од патриархалните Македонци. Суштината на прашањето за поклонувањето всушност лежи во различните сфаќања на луѓето на исток и на запад. За источните народи, за кои владетелот бил намесник од богот на земјата, клањањето бил вообичаен начин на искажување покорност, но таквиот чин им бил сосем туги на Македонците. Обидот за воведувањето на проскинезата и убиството на Калистен биле сфатени како знаци дека Александар се стреми кон воведување на апсолутна монархија. Наместо да се намалуваат, недоразбирањата биле се почести, зашто соработниците на кралот се помалку ги разбирале неговите гледишта и идеи. И бракот со барбарката Роксана, иако склучен според македонскиот обичај, бил сфатен како оддалечување на кралот од Македонците. Но овој чин бил усмерен кон соработката со персиското благородништво и во крајна линија ги привлекол персиските великодостојници. Александар ја минал реката Инд кај местото Аток во 326-та година од старата ера. А Декапор ги распоредил своите слонови на брегот и будно внимавал на преминот. Александар пак во својот логор секојдневно кревал голема врева, зашто сакал да ги навикне барбарите да не се плашат од неа. Најпосле, во една немирна ноќ без месечина, Александар зел со себе дел од пешадијата, ги повикал најдобрите коњаници и, откако пошол низводно и се оддалечил од непријателите, се префрлил на едно мало островче. Но одеднаш се излеал силен дожд, а по војската почнале да удираат молњи и громови. Иако забележал дека неколку војници паднале погодени од гром, Александар се придвижил од островчето и тргнал да се добере до спротивниот брег. Откако вака се префрлиле, Александар ги зел коњаниците и пошол 20 стадии пред пешаците. Всушност, тој прооценил дека ако непријателите удрат со коњаница, ќе биде далеку понадмоќен, а ако ја придвижат фалангата, македонските пешаци ќе стасаат во вистински час. Последната, четврта голема битка, со војски свртени лице со лице, најтешка и најдолга од сите дотогаш, се случила кај Хидасп, во јули 326-та година од старата ера. Не нападнаа 1000 непријателски коњаници и 60 борни коли. Но јас не само што ги одбив, туку исеков 400 луѓе и ги пленив сите колесници до една. И Пор најпосле свати дека реката ја мина лично Александар, па се упатил кон мене со сета своја војска. Зад себе оставил само неколкумина за да не попречуваат нас Македонците, ако посакаме да ја минеме реката. Јас веднаш удрив на левото крило, оставајќи му го десното на Којнос. Борците се измешаа, па бојот продолжи во голем неред се до осмиот час, кога непријателите најпосле се повлекоа. Како сакаш да се однесувам кон тебе? Кралски. И навистина, Александар не само што го оставил како сатрап во неговото предишно кралство, туку му ги придодал и областите што ги покорил непосредно пред тоа, а во кои, велат, имало 15 племиња, 5000 поголеми градови и безброј села. А во соседната област, три пати поголема од оваа, за сатрап го поставил Филип, еден од неговите хетаири. Совладан од гнев и болка, Александар се затворил во својот шатор. Тој ценел дека неговите дотогашни успеси немаат никаква важност ако не го прегази и Ганг, а доколку се повлече, ќе покаже дека го признава поразот. Сепак, убеден од непрестајните преколнувања на пријателите, но и од плачот и лелеците на борците кои се собирале пред неговиот праг, смекнал и најпосле почел да го крева логорот. Се пакувале да си бегаат. Говорот на Александар бил дочекан со молк. Аргументите на војниците ги искажал Којнос. На почетокот Александар бил многу лут, но потоа, по неколкудневното размислување, објавил враќање дома, што предизвикало огромна радост кај војниците. Точно е дека македонците за време на походот на Александар за воспоставување на хегемонија на источното Средоземје биле во конфликт. Во основа конфликтот произлегува од желбата на македонците да се вратат дома. Војниците биле истоштени од борбите, од повеќегодишните борби. Носталгијата, нели, ги влечела кон дома, но исто така, низ целиот период на походот на Александар кон исток, се забележува дека всушност македонците не ги разбирале стремежите, не го разбирале оној космополитски дух за Александар, кој не бил неразбирлив само за македонските војници, туку воопшто и за целиот антички свет, бидејќи како човек со космополитски дух, Александар е првиот во тој антички свет. Исто така, за време на походот се случиле неколку немили настани, кои што, ете да речеме, ги разгневиле македонците и тие барале да се откажат од понатамошни борби и да се вратат во Македонија. Исто така му замерувале на Александар и поради настојувањата на Александар во ново освоените територии да ја задржи општествено-политичката структура која што ја затекнал. Враќањето на војската започнало по двете страни од реката Хидасп, а потоа продолжило по реката Инд. Тоа траело од ноември 326 година до јули 325 година од старата ера. Патем, македонската војска војувала и со малијците, а во борбите за нивниот главен град Александар за малку ќе загинел. Имено, Александар меѓу првите ги искачил ѕидините, но наскоро се нашол опкружен од бројни непријатели, па откако добил повеќе удари, почнал да губи свест. Сепак, животот му бил спасен, благодарение на пожртвуваноста на Павкеста и Лимнај, кои го бранеле ранетиот крал, додека пристигнал останатиот дел од војската. Во јануари 325 година од старата ера, почнало слегување на војската по течението на реката Инд се до Индискиот океан. По пристигнувањето на речната делта, кај местото Патала, Александар започнал да гради пристаниште, како и кораби за враќање. На сливот, пак, на реката Акесина, изградил уште една Александрија, која требало да биде трговска база. Александар ја поделил војската на три дела. Флотата под заповедништво на Неарх тргнала доцна есента, кога монсунските ветрови дуваат од исток кон запад. Александар пак, кој тргнал по најтешкиот пат, крај брежјето на Гердозија и Карманија, претрпел најголеми загуби. Најмногу заради сиромашните и негостољубиви предели со пустини и жив песок. Според изворите, Александар се вратил со помалку од една четвртина од војската со која тргнал. Дури кога пристигнале во Карманија, им дошол крајот на неволите. Во текот на патувањето, Александар подготвувал складишта со храна и вода за флотата на Неарх, а се судрил и со племето Ориетите, кои сѐ уште се служеле со камени орудија. Во Карманија, Александар ја основал последната Александрија и започнал со казнување на сатрапите кои, додека кралот бил отсутен, ја злоупотребувале власта, пл'ачкале и држеле своја војска. Во некои извори, но и од некои историчари, овие постапки се толкуваат како менување на личноста на Александар, наводно заради преголема среќа. Но наспроти она што го вели Курти и Руф, Ариан ги објаснува постапките на Александар со неговото чувство за справедливост. Меѓу погубените биле и македонските стратези Клеандар, Херакон и Ситалк. Само Харпал, надзорникот на воената благајна во Екбатана, успеал да побегне земајќи 5000 таланти, 6000 војници и 30 бродови. Но на крајот и тој настрадал. Последната фаза од походот на Александар се состоела од бројни подготовки за нови походи, како и од посмели чекори во политиката на соработката со персиското благородништво. Во Суса, во април 324 година од старата ера, во согласност со политиката за соработка, Александар направил масовна свадба за 80-мина хетаири, како и за 10.000 негови војници. Кога стасале во Суса, Александар ја приредил прочуената свадба на своите хетаири, а и тој ја зел за жена Статеира, ќерката на Дареј. Најблагородните жени им ги давал на најблагородните мажи, а подготвил и свадбена гозба за сите Македонци кои се ожениле пред тоа. Велат дека на оваа гозба имало 9000 гости и дека секој од нив добил златен пехар за жртвување. Впрочем, кралот тука покажал навистина блескот на штедрост, зашто лично ги исплатил сите долгови направени од неговите борци, сѐ на сѐ 9870 таланти. Кога Александар, на местото Опис на реката Тигар, го објавил решението за враќање во Македонија на сите оние што се неспособни за војна, избувнала побуна. Желбата на војниците била да се вратат назад заедно со нивниот крал, и оваа мерка била сфатена како намера на Александар да се потпре само на иранската војска. Тогаш Александар им се обратил на војниците, набројувајќи што сѐ направил тој и татко му за Македонија и за нив. Тој рекол дека сите можат слободно да се вратат во Македонија и да кажат дека го оставиле својот крал да го чуваат победените барбари, пошто се повлекол во својот шатор, како што имал обичај кога бил лут. По три дена размислување и исчекување, Александар почел да строи војска на македонски начин, но составена од Иранци. Обичните војници ги нарекувал пезетари, а на угледните им ја дал почесната титула роднини. и ги вклучувал во кралската гарда. Ова ги принудило македонските војници да побараат прошка. Откако војниците се смириле со Александар, тој приредил гозба за 9000 гости. До него седеле македонците, а до нив пак иранците. Сите учесници принеле жртва леанка, а Александар се помолил за слога и соработка меѓу македонците и иранците, особено за управување со државата. Овој податок често погрешно се толкувал. И како пример за тоа, се земало дека Александар сакал да ги издигне иранците на ниво на господари. Тој никогаш не ги делел луѓето според етничка припадност. Напротив, тој ги делел и ги одбирал луѓето според задачата која сакал да ја извршат. Точно е дека во управата имало најмногу Персици, но тоа се должело на фактот што Персиците имале најголемо искуство и најразвиена државна управа, а биле и поборбени од семитските народи. Со нивното вклучување во администрацијата, Александар ја исклучил можноста за побуна против македонската власт. Пролетта 323-та година од старата ера, Александар влегол во Бабилон, каде што го чекале бројни пратеништва. Во некои извори се споменуваат дури и пратеништвата од келтите и римјаните, но второво не е веројатно. Во изворите има податоци и за многу планови на Александар, но јасно е дека дел од нив се сосем неверојатни и анахрони. Сигурно е само едно, дека во Фојникија градел кораби, а во Бабилон ги чистел каналите што требало да примат 1000 пловила за идниот поход во Арабија. Во екот на овие подготовки, Александар се разболел. Починал на 10 или 11 јуни 323-та година од старата ера, оставајќи ја целосно преосвоената држава на Дариј Први. Во дворскиот дневник, неговата болест била опишана вака. На 18 Дајси спиел во бањата, зашто го обзела треска. Утредента, најпрвин се задржал во бањата, а потоа се префрлил во својата одаја и го минал денот коцкајќи се со медии. Доцна во ноќта повторно се капел, им принел жртви на боговите и нешто поткаснал. Но цела ноќ бил жежок. На 20-ти, откако принел вообичаена жртва, лежејќи во бањата го слушал Неарх и неговото кажување за пловидбата и големото море. 21-виот ден минал како и претходниот, но кралот бил уште пожежок. През ноќта му се слошило, а утредента имал силна треска. Му го преместиле леглото, па додека лежел крај големиот рибник, разговарал со војсководците за тоа дека испразнетите заповеднички места треба да се пополнат со искусните луѓе. На 24-ти повторно имал силна треска, но сепак заповедал да го кренат за да присуствува на жртвувањето. На највисоките војсководци им наложил да останат во предворјето, а на другите заповедници и на петстотниците да ја минат ноќта надвор. На 25-ти го префрлиле во дворецот на другиот брег, каде малку поспал. Сепак треската не го оставила. Војсководците дошле кај него, но тој веќе не можел да зборува. Истото се случило и утредента. Македонците поверувале дека е мртов и откако се собрале пред портите на дворецот, зеле да викаат и да им се закануваат на хетаирите. Сѐ дур не ги совладале. Најпосле, откако им ги отвориле портите, еден по еден, во проста облека, минале крај постелата на болниот. Истиот ден, Питон и Селевк, пратени во светилиштето на Сарапис, прашале дали треба да го пренесат Александар таму, но богот им одговорил да го остават таму каде што е сега. На 28 Дајси, некаде кон квечерина, Александар испуштил душа. Симптомите на болеста укажуваа дека Александар најверојатно починал од малариска грозница или пак од воспаление на белите дробови. Шест години по неговата смрт, додека беснееле борбите за власт во државата, Олимпијада го обвинила Антипатар за труење, но Плутарх ова недвосмислено го отфрла. По смртта на Александар Трети, во неговото кралство почнале внатрешни борби за тоа кој да ја наследи монархијата. Но кралството се поделило на три држави, од кои во Египет завладеал Птолемај, во Азија завладеал Селеук, а во Македонија Антигон Едноокиот и поставил своја династија. Неговата мајка, Олимпијада, го ликвидирала еден од престолонаследниците, полубратот на Александар, Филип Трети Аридај, и неговата жена Еуридике. Откако Касандар дознал дека по наредба на Олимпијада биле ликвидирани Филип Трети Аридај и Еуридике, се упатил кон Македонија и ја опседнал тврдината Пидна, каде што престојувале Олимпијада, Роксана, сопругата на Александар, и неговиот малолетен син, наречен Александар Четврти. Тој ја освоил тврдината. Олимпијада била осудена и ликвидирана во 316 година пред нашата ера. Бидејќи имал страв да ги ликвидира Роксана и неговиот малолетен син Александар Четврти, ги затворил во затворот во Амфипол и успеал да ги ликвидира дури во 310-тата година, со тоа изгаснува династијата Аргеади. Последиците од походот на Александар на исток биле далекусежни. На прво место, Александар го направил достапен за колонизација целиот Среден Исток, кој набргу бил преплавен од македонци и од хелени. Но оваа македонска колонизација се разликувала од хеленската по тоа што била планска и со мешано население, вклучувајќи ги и староседелците. Таа главно се спроведувала во внатрешноста на Мала Азија, што довело до благосостојба и до економско присоединување на источното Средоземје со истокот. Напоредно со освојувањата, тој превземал и научни експедиции, што придонело да се збогатат знаењата за етнологијата, метеорологијата, наутиката, географијата, топографијата, хидрологијата, рударството, геологијата, ботаниката и така натаму и така натаму. Затоа со право може да се рече дека Александар е еден од најголемите истражувачи во историјата. Потфатот на Александар е единствен во целокупната човечка историја. И тоа не само според пространствата што ги зазел и бројноста на народите што влегле во неговата држава, туку и поради мирот и благосостојбата што владеела во негово време. Но неговите лични сфаќања му овозможиле да води политика првенствено во служба на државата. Видот на монархија што го создал Александар се нарекува апсолутна монархија од просветен тип. Ова ќе биде основен вид држава во периодот од неговата смрт се до создавањето на Римската империја, кога хеленистичките монархии една по една ќе потпаднат под римска власт.